Убиен во мафијашки стил со еден куршум во главата и фрлен во джунгла во близина на областа Волонгонг, кај австралискиот град Сидни. По 6 дена потрага, 48-годишниот австралиски македонец Џон Гашовски е најден мртов. Тој бил бизнисмен и татко на две ќерки и два сина. He told the family that he's going to drive to Canberra. However, he hadn't been sighted since that time. Минатиот понеделник Гашовски излегол од домот и не се вратил. Утредента е пријавено неговото исчезнување. Потрагата ја откри трагичната вистина, а неговите соседи со македонско потекло велат дека бил добар човек. Very nice person, very nice family, nice kids, beautiful kids. I don't know how it happened, but I'm so sorry. So sorry for you. I can't do it. Гашовски немал кривично досие, бил собственик на фирмата GSG Комуникации, а сега полицијата проверува дали убиството е мотивирано од некои негови бизнис релации. Начинот на убиството според изгледот навестува на мафијашки извршено насилство со одредена порака. Полицијата истражува и дали Гашовски бил убиен на друго место, па фрлен во австралиската джунгла, или бил ликвидиран на местото каде најдено неговото тело.